80 милиони евра од јануари за Македонија од пакетот помош од Европската унија за земите во регионот. Шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен при посетата во Скопје ја кажа сумата која ќе одвои Брисел да ја помогне на Македонија во справување со енергетската криза и најави уште 500 милиони евра за земјите од регионот за грантови за капитални инвестиции. Овие пари кои доаѓаат како грант ќе влезат директно во буџетот и ќе може да се користат од јануари, а како ќе бидат пренаменети ќе се знае по прекројувањето на државната каса. Обезбедивме пакет за енергетска поддршка за целиот Западен Балкан. Тој започнува со грантови 80 милиони како итна буџетска поддршка за Северна Македонија, кои треба да ја помогнат да се соочи со влијанието што зголемените цени на енергијата го имаат врз вашите граѓани и бизниси. И ова ќе го завршиме до крајот на оваа година, за да можете да ги добиете средствата веќе во јануари. Секако, ќе има уште. Има 500 милиони во грантови за регионот за инвестирање. Иако беше најавено дека посетата на фон дер Лајен ќе е во знакот на справување со енергетската криза, пресконференцијата помина главно во знакот на подпишувањето на договорот за Фронтекс. Ковачевски не ја пропушти приликата неколку пати да повтори дека бил подпишан договор на македонски јазик, како аргумент дека ги штитал идентитетските прашања, па речи си целата пресконференција ја претвори во политички говор, обвинувајќи дека опозицијата била таа која го кочела патот кон Европската унија. Со овој договор ќе можеме заеднички да се справуваме со нелегалната миграција и заеднички да одговориме на предизвиците. Но овој пат тоа ќе го правиме од нашата територија заедно со силите на Фронтекс. Со државничките одлуки што ги носевме и што ги носиме веќе пета година поред, а еве и денес потврдивме и осигуравме и европско и светско признание на македонскиот јазик и македонскиот идентитет. И покрај силните уверувања кои премиерот ги упатуваше во неговиот говор, Македонија има услов да го отвори уставот и да ги вметне бугарите за да продолжи патот кон Брисел. Ковачевски ја повика опозицијата да ги поддржи уставните измени во собранието, а пак шефицата на Европската комисија испрати порака дека партиите ќе успеат да се обединат по ова прашање.